Ново издание на регионалните вести на телевизија КИС. Жителите на улицата Димо Гавровски и Кара на потегот од болницата до Обштина Тетово предупредуваат на опасноста поради постојано извирање на вода од подземната инфраструктура. Коловозната лента мрзне и возилата се лизгаат. Повеќе години трае состојбата на која алармираат и предупредуваат жителите на улицата Димо Гавровски Кара на потекот од клиничка болница до зградата на Обштина Тетово. Се забележува постојано дека извира вода од подземната инфраструктура. Граѓаните предпоставуваат дека дури станува збор за водоводна цевка. Водата која извира се собира на одредени места од коловозната лента. Во деновите кога температурите се ниски, истата вода замрзнува и представува опасност за возилата кои не може да се контролира поради таквата подлога. Жителите од улицата апелираат надлежните од општината што поскоро да го решат проблемот, бидејќи не е безбедно за пешаците. Местото е едно од најфреквентните во градот поради движењето на луѓето кон болницата, општината, пазарот и центарот на Тетово. Прво улицава е недека правена со места година крши, овде нема ништо. Ова овде каде тече веќе 3 години. Вода никој не превзема. Да ја капа тебе некој да му најави па да дојдат. Ама општина не најавува, пошто од општинска е таа цевка, не е од улицава. И јас сум барал и петиција да се направи улица, некој не презема мерки. Некојаш мрзливо овдека, не други коли се лизгат лево-десно. Коли веќе утепат и пешак и све, и чак и на тротоар може да загине некој детенце. Од работната единица водовод и канализација вела дека на улицата ќе се интервенира според предвидената динамика на работа. Секторот за внатрешни работи Тетово целосно расветли вкупно 35 тешки кражби, претежно извршени во трговски и други објекти во периодот од 24 септември минатата до 17 јануари годинава. Осомничен дека е сторител на сите 35 тешки кражби е 24-годишниот Џој од гостиварското село Дебреше. Тој на 17-ти овој месец беше лишен од слобода во гостивар и набрзо потоа предаден во казнено поправната установа Тетово. Тој веќе таму издржувал затворска казна од 2 години и 4 месеци, откаде на 24 септември лани успеал да избеги да провали во повеќе објекти не само во Полошкиот регион, туку и во Битола, Ресен, Охрид, Кичево и Струга. Во периодот за кој станува збор, осумничениот Ѓ и насилно провалувал најмногу во продавници, од кои најчесто одземал парични средства, а одзел и неколку возила кои ги користел за кражби и еден пиштол. Вкупната имотна корист со која противправно се стекнуло осумничениот се проценува на над 2 милиони денари, а само на поширокото тетовско подрачје 240 000 денари, рече портпаролот на СВР Тетово Маријан Јосифовски. Инаку викендов полицијата на тетовското подрачје има регистрирано 2 тешки кражби. Вчера вечер во периодот меѓу 18 и 23 часот засега непознати сторители извршиле тешка кражба во куќата на 42-годишниот МР во Тетовско Боговиње. Искористувајќи го отсутството на домашните кои во тоа време биле на гости, крадците насилно ја отвориле влезната врата, се скачиле во спалната на првиот кат, пребарувале од фиок, одзеле повеќе парчиња разновиден златен накит со одземеното. Незабележани од никога е напуштиле куќата против правно стекнувајќи се со имотна корист, која се проценува на 180 000 денари. По извршениот увид се работи на откривање на сторителите. За сега непознати сторители вчера извршиле тешка кражба во џамија во Мала Речица лоцирана на улицата 172. Откако преку незаклучената врата влегле во објектот, од главната просторија за молитва одзеле кутија која била монтирана на ѕид, а во која се наоѓале близу 3000 денари во разни апоени, солидарни средства од верниците. Покрај тоа ја извадели и одзеле видеокамерата, пошто нис начин излегле од џамијата. Вкупната имотна корист во оваа кражба изнесува 3000 денари, а причинетата материјална штета се проценува на 2000 денари. Се преземаат мерки и активности за целосно расчистување на случајот. Започна второто полугодие од учебната 2017-2018 година. Во училишните клупи денес седнаа 17120 ученици во општина Тетово. Денес започна второто полугодие од учебната 2017-2018 година, по тринеделниот зимски распуст за учениците. Во училишните клупи денес седнаа вкупно 17120 ученика во општина Тетово, од кои 10086 основци и 7034 средношколци. Од секторот за јавни дејности информираат дека со настава е започнато во сите училишта, без никакви проблеми. Имавме еден активен одмор,
каде што во сите основни и средни училишта, во зависност од нивните потреби, беа реализирани работи кои што беа потребни за оние училишта. По завршување на зимскиот распор, сите училишта се подготвени за почетокот на второто полугодие и во текот на денешниот ден без застој започна второто полугодие во сите средни и основни училишта во општина Тетово. Сите оние јавни набавки кои што беа предвидени за течни горива се реализираат во текот на целата учебна година согласно со планот за јавни набавки и тој процес тече без застој. Моментално училиштава градинките се снабдени со течни горива и училиштава се топли. Од друга страна имавме и помали градежни инвестиции. Во неколку училишта беа снабдени со материјали, средства и конкретизирани набавки за помодерно следење на образовниот процес. И во второто полугодие надлежните најавуваат активности за подобрување на условите во училиштата. Акцент ќе биде ставен на поквалитетно образование и учество на учениците на надпревари и во разни проекти. Тенденцијата наша е да секое училиште да го продолжи тој ек на подобрување на условите. Значи, во оние училишта каде што се имаве проблеми со наследени долгови, тој процес веќе тече и во некој е при крај. Штом тоа завршува, веднаш почнува и периодот на инвестиции, се почнува од оние најелементарни хигиенски услови, па клупи, столици, продолжува во училиштава со снабдување со проектори и со дигитализација на образовниот процес. Зависно од тоа во која фаза е училиштево, нашата тенденција овој процес е да продолжи на модернизирање на условите и тежнееме да до периодот каде што ќе имаме настава во една смена во нашите училишта. Кога овој процес се биде заокружен, тогаш значи дека и оние инвестиции кои што се поврзани со условите ќе биде и заокружен. Вториот дел сме фокусирани на педагошкиот и образовниот дел. Значи, покрај условите за сигурни и безбедни училишта, да се фокусираме и на креативно образование и што е можно повеќе учество на нашите ученици во разни надпреварувања, работилници, проекти и на тој начин да бидеме дел од глобалниот образовен свет. Во второто полугодие ќе се одработат две саботи едно по друго. На крајот на учебната година законски мора да бидат одработени сите 180 наставни дена. Дополнително телевизија КИС дознава дека дел од професорите во средните училишта го бойкотирале првиот час, револтирани од доцнењето на платите во образованието. Со завршувањето на обновата на 11 фасади на објекти од старата градска архитектура, централното подрачје на Гостивар доби нов лик. Проектот го реализираше Гостиварскиот конзерваторски центар. Со реставрацијата на фасадата на објектите до црквата на градскиот плоштад се заокружи проектот за обнова на фасадите на старите градби во централното градско подрачје на Гостивар. Националната установа Конзерваторски центар во рамките на овој проект спроведе активности за реставрација на вкупно 11 објекти. Проектот од владата на Република Македонија беше ги реализираше Конзерваторски центар Гостивар. Ова е зачувување на старата градска архитектура. Значи, со се овие два објекта што се завршуваат, ние во целост го завршуваме тој проект и ја зачувуваме старата градска архитектура во центарот на градот Гостивар. Вкупниот број на реставрирани фасади во текот на сите години од страна на Конзерваторски центар е 11. Значи, со се овие две објекти што ги завршуваме, завршуваме целиот градски центар, значи со реставрација на фасадата. Вкупниот број на средства од страна на Министерството за култура и реализирање од страна на Конзерваторски центар Гостивар за 2017 година е 4 милиона и 700 илјади денари.
Освен обнова на фасадите, лани установата работеше на реставрација на старата џамија во Равен, како и на црквата Свети Димитрија во градот, потоа набавка на нови механизми за часовниците на саат кулата, неколку заштитни конзерваторски основи во опфатот на Општина Гостивар и друго. Конзерваторскиот центар очекува поддршка за проекти од Министерството за култура и за оваа година. За 2018 година Националното останово конзерваторски центар Гостивар има конкурирање со голем број на проекти. Очекуваме дека поголемиот број од проектите ќе бидат поминати од страна на Министерството за култура и од нашата страна ќе ги реализираме. За 2018 конзерваторски центар Гостивар има конкурирање и со две проекти за археолошките локалитети во село Пчајли и во село Балидан. Мислиме дека од страна на Управата за заштита на културното наследство и од страна на Министерството за култура ова година ќе ги имаме одобренијата и ќе можеме да ги истражуваме првите локалитети во Гостивар. Конзерваторскиот центар во Гостивар како установа која се грижи за културно-историското наследство на поширокото гостиварско подрече функционира 8 година поред. Тетовскиот поп-рок бенд Легенда добива музички документарен филм насловен како Свет без граници. Филмот е режиран од двајца млади тетовци, кои преку фотографии, видеоснимки од настапи и гостувања на телевизија некогаш и интервју со некогашните членови на Легенда, денес раскажуваат една вечна поп-рок приказна. Сега Скопје, редно е да го представам овој циркус. Преку архивски снимки и фотографии, тетовскиот поп-рок состав Легенда, кој важи за синоним на едно убаво време, ќе добие музички документарен филм. Режиран е од Билјана Билбиловска и Глигор Кондоски од Тетово и е нивни подарок за членовите на Легенда и градот, кој би сведочил за влијанието на оваа група на македонската поп-рок сцена во 90-тите години. Направивме разговори со членовите од бендот, во кои тие раскажуваат и ги опфаќаат сите аспекти од нивното музичко делување, како на професионално, така и на приватно рамниште. Крајна цел на овој документарец е да врати спомени од едно убаво време. Веќе долго време зборувавме со Билјана дека треба да соработуваме и да направиме некаков тип на филм. Одлучивме дека тоа треба да биде документарен филм. И после долго време од како разговаравме за поп-рок сцената во 90-тите години, одлучивме дека тоа треба да биде за македонскиот поп-рок состав Легенда. Документарниот филм е во телевизиски видна форма, каде што членовите на групата преку интервјуа раскажуваат. Тука се вклучени и архивски снимки, снимки од нивните спотови. Фотографии, видеоснимки од настапи и гостувања во телевизија некогаш и интервјуа со некогашните членови на Легенда денес прави еден неверојатен спој на младост и ентузијазам, искуство и спомени. Легенда се реоформи 96-та. И тоа случајно, во Бачилев друга, ме викна на аудиција, му се допаднат како пееми, ме примеа. Напишав песна под наслов 92 и учествувавме на тој поп-рок фестивал. Сега, дали ќе биде добро или лошо, никој не го коментира, што не беше воопшто битно. Значи, он формира прави текст, го носи текстот. Текстот беше 100% со рима. Кришум, без да знаат други вечени на група Легенда, се припривив материјалот, си зедов касета, си ги ставив демо снимките, ставив текстите од три песме, знаем дека беше 92, беше Снежан и не знам уште на песна беше, некој синтиш. Кога не искористи една моја приказна, кога беше војска. Ја бев баш учесник, директен учесник, кој се растураше и ослава. Буквално се чувствував како рок стар. Зошто? Зато што имаше посебна екипа која носеше техниката. Кога ги снимавме вокалите со Пуган, веднаш отидов до мојот кошта да работам на хореографија и... Чичко ми беше најгледен.
вечер. На сите тоа беше смислено, кога видовме кухарка на дома и вежбаме. Премиерата на филмот «Свет без граници» е закажана за нареден месец во Центарот за култура Илјо Антески Смок во Тетово. Што веќе казалиште све лако кога си млад, нели? Од полноќ литар Евро Супер БС 95 и 98 дизелот и екстралесното масло за домаќинство поскапуваат за денар. Истовремено килограм мазот поскапува за половина денар. Регулаторната комисија за енергетика донесе одлука за зголемување на малопродажните цени на нафтените деривати во просек за 1,71%. Малопродажната цена на Евро Супер БС 95 ќе изнесува 67,5 денари за литар. Малопродажната цена на Евро Супер БС 98 изнесува 69,5 денари за литар. Малопродажната цена на евродизелот ќе изнесува 60,5 денари за литар, додека малопродажната цена на екстралесното масло за домаќинство ќе изнесува 49 денари за литар. Причина за корекциите се растот на безанската цена на суровата нафта во изминатите 14 дена за 4,54%, како и понискиот курс на доларот во однос на денарот за 1,44%. Предходната година имало 18 нови напади врз новинари, но ниеден насилник не е казнет, велат од Сдруженијето на новинари на Македонија. Нападите се заради замолчување на новинарите. Новинарите во Македонија работат во небезбедни услови, затоа што и во минатата година тие беа тепани, киднапирани, добиваа смртни закани, се прогласуваа за предавници и имаше повици за јавен линч, како и се навредува, а институциите не успеат да казнат ниту еден од насилниците. Новинарите се напаѓаат затоа што насилниците и нивните ментори сакаат да ги заплашат и замолчат, со цел јавноста да не дознае за нивните злоупотреби. Тој рече дека изминатата година имало 18 напади врз новинари, од кои 13 физички и вербални, останатите се навреди по пречување во работа и уништување на нивната опрема. Турските вооружени сили заземаа 11 позиции на сирийските курди во провинцијата Африн и воспоставија база за продолжување на операцијата Маслиново гранче. Навлегувањето на турската војска во Африн следеше откако Турција почна со воздушни напади во тој регион врз сили на курдските сили за заштита на народот, кои имаат поддршка од САД. Турскиот председател Реджеп Тајп Ердоган рече дека турските сили брзо ќе ја завршат операцијата во Африн, додавајќи дека неговата земја е решена да ја исчисти областа од милицијата, сили за заштита на народот, која има поддршка од САД, а која Анкара ја смета за терористичка група. Американскиот подпредседател Майк Пенс изјави дека САД во 2019 година ќе отворат нивната амбасада во Ерусалим. Пенс, кој е во посета на Израел, изјави дека администрацијата на председателот Доналд Трамп ќе продолжи со својот план и дека амбасадата ќе биде отворена на крајот на 2019 година, иако предходните проценки беа дека преселувањето од Тел Авив ќе трае 3 или 4 години. Во обраќањето во израелскиот парламент, Пенс ја бранеше одлуката на Трамп да го признае Јерусалим како главен град на Израел, додека критики пристигнуваат од палестинците и нивните арапски сојузници. Германските социјалдемократи гласаа за започнување формални коалициски разговори со консервативците на канцеларката Ангела Меркел. Со ваква одлука, Германија, која најголема економска сила во Европа, се наоѓа на чекор до формирање влада. За одлуката гласаа 362 делегати, додека 279 беа против. Коалиционите разговори се очекува да започнат оваа недела. Три лица загинаа, 18 се повредени при експлозија на бомба во јужната тајландска провинција Јала, соопштија локалните власти. Рачно изработената експлозивна направа била ставена во резервуар на мотоцикл паркиран пред пазарот. Полицијата се сомнева дека нападот бил извршен од страна на исламистички сепаратисти кои действуваат во таа област. Републиканците во Сенатот на САД не успеа да се договорат со своите колеги од Демократската партија за усвојување резолуција за продолжување на временото финансирање на федералната влада, чија работа останува блокирана веќе трет ден. За денеска беше предвидено гласање на резолуцијата, но откако претениците не успеа да постигнат никаков договор, документот повторно ќе биде ставен на гласање денеска во 12 часот по локално време.
Швајцарските власти соопштуваат дека село во близина на познатиот врв Матерхорн повторно е одсечено од светот поради нови снежни врнежи кои го блокирале патниот и железничкиот сообраќај. Властите стравуваат од можни лавини. Овој алпски туристички центар соопшти дека туристите и сите други на патот за Зермат треба да бараат сместување во поголемите градови како што се Цирих, Базел и Берн додека ситуацијата не се стабилизира. Зермат беше одсечен два дена во почетокот на месецов кога беа блокирани околу 13.000 туристи. Денес имавме променливо облачно, суво и студено време. Дуваше умерен до засилен северозападен ветер. Утринската температура се движеше од минус 5 до минус 1 степен, а дневната од 0 до 6 степени. Според прогнозата на Управата за хидрометеоролошки работи, времето утре ќе биде слично на денешното, променливо облачно, суво и студено. Утринската температура ќе се движи од минус 11 до минус 5 степени, а дневната од 1 до 5 степени. Тоа беше се што информативната редакција го подготви за денешното издание на регионалните вести. Пријатно!